со најновото издание од вашата омилена игра на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Уште на самиот почеток да кажам дека вечерва нашата седумка ќе изнесува над 12 милиони денари, а Џокер премијата 1 милион денари. Па доколку сте во игра, доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, останете со нас до самиот крај да видиме какви сѐ добивки ќе имаме во рамки на ова вечерашно издание. Но ајде, пред да ги извлечеме среќните броеви, да ги поздравиме трите прекрасни дами кои што се наоѓаат од мојата десна страна, ваша лева. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте во нашето среќно студио. Госпоѓа Катерина Арсовска е вечерва во улога на претседател. Кате, го имаме ли она зелено светло, дали е сѐ во ред? Да, секако го имаме зеленото светло од комисијата, направени се потребните проверки, сѐ е во ред, извлекувањето може да започне. Посакуваме среќа на сите лото и џокер играчи. Така, ви благодарам многу. Подгответе се и вие, одиме со краток џингл. Ајде да се информираме како стоиме со уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 2 829 420 денари. Има одиграно 94 314 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1 414 710 денари и фондот за седумка над 12 200 000 денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу, многу среќа. Да видиме кој ќе биде вечерашниот прв извлечен лото број. Ова вечерашно коло го започнуваме со бројот 14. Првиот лото број е бројот 14. Ајде, продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 8. Заокружете го бројот 8. На ред е третиот број. Потсетувам, досега ги извлековме следните броеви, 14 и 8. Го имаме и третиот лото број, тоа е бројот 37. Заокружете го бројот 37. Знаете дека играта за седумка вредна над 12 200 000 денари. Во исчекување сме на четвртиот лото број и да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен број, драги мои, е бројот 1. Го извлековме бројот 1. Така и веќе имаме добивки со четири погодоци, 34 добивки со четири погодоци. Тоа е моменталната состојба. Но следниот извлечен број сигурно ќе направи некоја промена. Запишете го бројот 29. Овој број ни донесе две петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број. Следниот извлечен број е бројот 26. Го извлековме бројот 26, многу добивки со четири и пет погодоци. Како што гледате, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци, а тоа означува само едно, дека ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме за добивка со шест погодоци. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 31 и овој број, драги мои, ни донесе две шески, тоа добри шески, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 14, 8, 37, 1, 29, 26 и бројот 31. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 8, 14, 26, 29, 31 и бројот 37. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, Две шески со вредност 160.142 денари. Со пет погодоци имаме 68 добивки со вредност од 3140 денари и со четири погодоци имаме 1157 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло, драги мои лото пријатели, нашата седумка ќе изнесува над 12 милиони 600 илјади денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, две шески, многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што не се најдоа на нашиот список на среќни добитници, нека не очајуваат и нека не губат надеж. Нека бидат постојано во игра, нели, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Пред да продолжиме со она што следува, а тоа е втората игра Џокер, сакам да ве известам и воедно поканам на утрешната промоција која што ќе се случи на улица Македонија пред новоотвореното продажно место ТП Гоги, се наоѓа, како што кажав, на улица Македонија. Ве покануваме да се забавуваме, гребеме инстанти и наградуваме. Ви закажувам средба со почеток од 12 часот. Значи, бидете пред продажното место ТП Гоги, ве очекува навистина одлична забава со игрите на среќа на Државна лотарија. Исто така, нашиот тим во петок ве очекува во Битола, и тоа пред продажното место Димбо. Ве покануваме заедно да ја предизвикаме среќата токму со нашите инстанти, а можете и на лице место да си уплатите лото ливче за следното коло. Не заборавајте дека за време на овие промоции, можеби ќе имате таа среќа, ете, да ја пронајдете она среќна инстант грепка која што ќе ви донесе навистина фантастична добивка. Е, сега, кога сме кај добивките, сакам да споделам уште една среќна вест со вас. Имаме нов среќен добитник на добивка од Инстант Лозот Макси Златна рипка. Марина Савева од Зрновци е добитничка на 20.000 денари од овој Инстант Лоз Макси Златна рипка. Инаку лозот е купен во среќното продажно место Анафил во Кочани, а добивката е потврдена и исплатена во регионалната благајна во Кочани. А сега во продолжение, драги мои, ќе се потсетиме токму на Инстант Лозот Макси Златна рипка, да видите какви сѐ добивки можете да освоите токму со овој инстант. Државна лотарија со задоволство ви ја претставува новата Макси Златна рипка. Трагачите по забава, игра и добивки ги очекува нова возбудлива игра во подводна потрага по добитни броеви со Макси Златна рипка. Како и досега, Златната рипка остварува до три желби, или во случај на нашиот Инстант Лоз, рипката носи до три шанси за добивка. Но Инстант Лозот Златна рипка порасна заедно со желбите на играчите. Па сега новиот лоз Макси Златна рипка носи уште поголем фонд на добивки. 10 по милион денари, 10 по 500.000 денари, 10 по 100.000 денари, многу други добивки и секако многу повеќе забава. Златната рипка е со нас повеќе од 5 години, но овој пат таа не е обична, туку Макси рипка со Макси добивки. Со Макси Златна рипка за Макси желби. Со Макси Златна рипка за Макси добивки, и тоа до 1 милион денари. Но 1 милион денари можете да освоите доколку се вклучите во играта Џокер. Одиме со Џокерот, односно со оној краток џингл кој што ќе го означи почетокот на оваа наша втора игра. Сѐ е подготвено за Џокерот, но пред да ги извлечеме среќните броеви, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 21-во коло е 415.830 денари. Фондот на добивки е 207.915 денари и, како што кажав, впрочем, тоа добро го знаете, 1 милион денари изнесува во овој период премијата на Џокерот. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам навистина многу среќа, да видиме какви сѐ добивки ќе ни донесат вечерашните извлечени Џокер броеви. За почеток, запишете го бројот 1. Така, првиот број на Џокерот е бројот 1. Вториот број на Џокерот е бројот 2. Третиот број е бројот 9. Четвртиот број на Џокерот е бројот 3. Претпоследниот број е бројот 9. Така. И последниот број е бројот 6. 129396. 129396. Вака гласи вечерашната џокер комбинација. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај од ова наше второ извлекување и пополека ќе привршуваме со ова вечерашно лото издание. Што имаме освоено? Како што можете да видите, со три погодоци имаме 21 добивка со вредност од 1323 денари. Со два погодока имаме 238 добивки со вредност од 117 денари и со еден погодок имаме 2299 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за Џокер премија во износ од 1 милион денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите се разбира ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Ваша задача е да ја предизвикате среќата и да ги уплатите своите седум среќни броеви. Тоа можете да го сторите и онлайн преку нашата веб страна loto.mk. Се гледаме идниот пат, драги мои. До видување.